Во нова неизвесност се лозарите на само неколку дена пред почетокот на официјалната берба на винските сорти на грозје. Откупна цена била проблем и пак ќе биде проблем. Пак ќе биде проблем, затоа што откупните цени во соседните земји се многу повисоки отколку кај нас. Кај нас се најниски. Испод 50 денара нема, по килограм грозје нема во соседните земји. У Црна Гора, Босна, Србија, да не зборуваме у Бугарија, која што е членка на Европската Унија. Таму се многу повисоки цените од кај нас. Која е прифатлива откупната цена за лозарите? Цената на лозарите прифатлива е најмалку 30 денара да биде откупна цена, просечна откупна цена за винските сорти. За владиниот предлог на откупни цени за враницот и смедеревката, лозарите со став. Ако за 19 шеќерни единици за враницот цената беше утврдена 21,3, секој што ќе донесе, и така е по законот, со повисока шеќерна единица, да му се исплати по динар и 0,3, мислам дека испаѓаше математички, плус од таа цена 21,30, а секој што ќе донесе помалку од 19 шеќерни единици, да му се исплати 1,03 помалку. До кога најдоцна треба да се знаат цените за да нема последици? Цените да бидат објавени уште во текот на мај месец. Да се знаат повеќе како ќе биде. Меѓутоа, тука нема гаранција. Според првичните проценки, годинава родот на винските сорти на грозје се очекува да достигне до 100 милиони килограми.